4 часот и 20 минути наутро, џамија Мустафа Паша во Скопје. Муслиманските вирници се на утринска молитва. Потоа манифестацијата продолжува со вирски песни од медресата Исабек и со читање на Куранот, се до молитвата за Курбан Байрам во 5 часот и 38 минути. Аллаху акбар! Аллаху акбар! За разлика од другите пати, пораката за Курбан Байрам не ја испрати поглаварот на ИВЗ Шакир Фетау, туку муфтијата од Тетово Силвер Джемаили, која водеше и молитвата за Байрам. Оваа негова промоција доаѓа во време на недоразбирања за муфтиството во Тетово, на чие чело ИВЗ го постави Силвер Джемаили, а го разреши муфтијата Ќани Несими, кој се уште не ја напуштил должноста. Кјо фесте маде Курбан Байрамит и флет њериот башкохор, ќе краха звилимит на сферата ндрюшме, ти кthehet edhe shpirtit, moralit e familjes së shëndosh. Festa e Kurban Bajramit simbolizon devotshmërinë në nivelit të lartë. Ajo na mëson ta duam dhe të shërbejmë njëri tjetrit, ta duam vetveten, familjen dhe njeriu në përgjithësi. Курбан Байрам, според исламската традиција, ја чествува подготвеноста на пророкот Ибрахим да го жртвува својот син како чин на починување на Божјата заповед, пред да интервенира Бог преко неговиот ангел Гаврил и го информира Ибрахим дека неговата жртва е веќе прифатена. Месото од жртвуваното животно се дели на три дела. Дел е за семејството, дел се дава на роднини, пријатели и соседи, додека остатокот се дели на сиромашните. Во хиџрискиот исламски календар, Курбан Байрам се паѓа на 10-тиот ден од месецот Дулхиџа и трае 4 дена. Во Григоријанскиот календар датумот варира од година во година, поместувајќи се приближно за 11 дена порано секоја година.